Поранешниот амбасадор во Америка и екс вице-премиер во земјава седна рамо до рамо со антикорупционерите. А на тема како работи антикорупцијската комисија. До сега не сме ве слушнале да се борите против корупцијата. Зошто сега почнувате да борите власно за јас преподавател во ВАТО пред 10 години, одлично својство на председател на невладина организација, која што е организатор на настанот. Верете, ама дали до сега не ви беше битно, тоа што имаше корупција и предходно? Јас не сум бил функционер 10 години, така што од не сум во својство на функционер, сум во својство на председател на невладина организација. А на дебатата дел од учесниците порачаа дека не смее да се нарушува угледот на оние кои се под истрага на антикорупцијската комисија за корупција и непотизам. Ја подучија председателката дека не би требало јавно да ги објавуваат имињата, бидејќи и функционерите имаат презумција на невиност. Самата комисија која што чисто заклучоци од краток спектар на налатки и од неучество, недоволно учество на поединецот против кој се води постапката може само да произлезе одредено жигосување, како што беше со законот за лустрација, и практично вистинските лица кои што се корумпирани да куртулат како што куртулија при законот за лустрација, оние ситните да бидат фатени во мрежата. Јас имам мала резерва, знаете зошто го велам ова, секоја сум поборник на она што се нарекува основни човекови слободи и права, дека немавне ни за ситуации каде што помпезно се најавува, зборувам се од сферата на казаното право, на кривичното право, дека не знам, уште со поднесување на кривична пријава сме стигнали до крајот на постапката. За антикорупционерите пак нема ништо спорно што јавно се објавуваат идентитетите во предметите кои се отворени под допрен глас, откако медиумите пишувале за функционерите. Во новиот закон е предвидено седниците на комисијата да бидат отворени и јавни. Ние сме должни на седница да ги отвориме предметите. Значи, тоа е процедурата на работење на комисијата. Сега, кажам повторно, ние не сме судски орган, веднаш да донесуваме пресуди, меѓутоа, ние за било какво истражување мораме да отвориме постапка. Последната афера која го натера пратеникот Павле Богоевски да се поднесе оставка е после објавениот разговор за како што тврдеше тој набавка на масло од канабис за здравствени потреби. Ја поднесе под притисок на јавноста. Исто така, под притисок на јавност од работните места заминаа и блиски роднини на функционери за кои имаше сомнежи за непотизам, и во медиумите, но и во ДКСК. Но на денешната дебата, освен дел од новинарите, никој не го спомена јавниот интерес и дали тој е побитен од угледот на функционерите.